По завршувањето на второто пријавување од првиот рок за запишување нови ученици, во средните училишта во Кочани добиени се пријави од уште 20-тина завршени основци кои изразиле интерес своето образование да го продолжат овде. Вообичаено и очекувано, повеќе завршени основци поднеле пријави за техничките струки, каде има и поголем број слободни места. Според информациите од Средното општинско училиште Гошо Викентиев, на второто пријавување примени се 14 нови пријави и сите ученици кои ги доставиле документите ги исполнуваат условите за запишување. Најголем дел од нив се заинтересирани да се образуваат во електротехничката струка, а нешто помалку во машинската. Заедно со првото пријавување во моментот во ово училиште има запишано 168 нови ученици, од вкупно слободни нешто повеќе од 400 места. Сепак, од раководството на училиштето изразија задоволство од одзивот, особено што тој е нешто повисок од минатата година. Во второто пријавување од првиот уписен рок во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов пак имало само две нови пријави, што исто така е очекувано со оглед на повисоките критериуми за упис, односно двојно повисокиот број бодови необходни за запишување. Заедно со првото пријавување, во моментот во ово училиште за гимназиско образование има 85 нови ученици, а 63 се за економската струка. Годинава основното образование во Кочани го завршија околу 320 ученици. Според досегашниот одзив, може да се констатира дека во двете средни училишта веќе има обезбедено близу половина од капацитетот, што изнесува над 650 средношколци.